Социјалдемократската унија на вчерашната седница на претседателството на партијата во врска со актуелната политичка ситуација зазема став дека е за предвремени парламентарни избори. Кога зборуваме за условите за избори, нас ни е јасно дека во Македонија овие 20 години ниту биле, ниту ќе бидат изборите демократски и фер, сѐ додека владеат овие транзициски сили. Притоа сакам да свртиме внимание на неколку работи. Сметаме дека со ваков изборен модел нема шанса за фер и демократски избори, бидејќи теоретски може да имате 40.000 гласови освоени, а да не добиете ниту едно пратеничко место. Дали се тоа фер и демократски избори? Исто така имаме големи забелешки на целокупниот изборен пакет, на изборниот модел, како што го спомнав, на изборните закони, на изборните процедури, кои се во огромна предност на големите партии, кои што во суштина и го создаваат целокупниот изборен модел. Затоа Социјалдемократската унија смета дека изборен модел со една изборна единица, значи за цела територија на Македонија, ќе овозможи најдемократски и плурален амбиент во македонскиот парламент. Исто така, нашата голема забелешка која осетивме на нашата кожа веднаш по формирањето е и главната институција која ги спроведе изборите, односно Државната изборна комисија, која наместо државен орган, мислам дека на сите ни е јасно дека е монополизиран меѓупартиски орган на големите партии. Таму членуваат конкретно партиски војници, видни партиски војници од сите овие партии, наместо да членуваат видни авторитети од правото. И сметаме дека исто така ова дава голема сенка на изборниот процес и на нејзината демократичност. Благодарам.